Помош за настраданите од поплавите во Скопско денеска се собираше и во општина Кривогаштани, во објектот на територијалната противпожарна одбрана, каде имаше поставено пункт за донација. Инаку, општината уште вчера испрати свои екипи за помош во Скопје. Во текот на вчерашниот ден, во комуникација со претставници од владата и од град Скопје, ние како општина веднаш испративме тимот, составен од јавното комунално претпријатие од територијалната противпожарна единица, со цел справување и исцрпување на водата од домовите на загрозените населени места и во таа насока испративме неколку пумпи и една цистерна, колку што ни даваат нашите можности. Имено, еве, денес општина Кривогаштани се организира и со пункт за собирање на хуманитарна помош и ги повикувам сите граѓани на општина Кривогаштани да ја покажат својата хуманост и да донираат за настраданите подрачја. Жителите на Кривогаштани, како и многу пати досега, ја покажаа својата хуманост и несебично донираа вода, храна и хигиенски средства за настраданите од поплавите. Па ние сме од населено место Обршани, донираме за населението во Скопје што е поплавено и да покажеме на хуманост, како и тие што покажаа кога беа поплавите кај нас во општина Кривогаштани. Како прво едно сочувство до загинатите наши сограѓани и како хумани луѓе, еве, и ние донесовме по нешто, да помогнеме, еден мал придонес. Денес се собравме да изразиме длабоко сочувство до настраданите лица во Скопската област и направивме напори да собериме средства за хигиена, вода за пиење, се што е најопходно. Донираме ние од општина Кривогаштани што се случи тоа во Скопје и жалиме од поплавите, од загинатите и така. Донираме вода, хигиенски материјали. Од општината информираат дека досега донирале локалната самоуправа, Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Кривогаштани, јавното комунално претпријатие Пелагонија, Катмеровски компани, Везе Шари, Ига, Гонито, Стела Турс, Вентура, Агроботаник, Бакалески промет, Кривогаштани промет, Стефан Доел, Мапи Транс и голем број на граѓани. Собрани биле околу 4 тони на вода за пиење и повеќе килограми на конзервирана храна, бебешка опрема, како и средства за хигиена.